Ефикасно и брзо работеа членовите на Советот на Општина Кочани на 35-тата редовна седница и покрај обемниот дневен ред на кој имаше 30-тина точки. Првите 10-тина поминаа само со гласање и без дискусии. Точките главно се однесуваа на давањето мислење за статутите на основните училишта во Општината, за планот за запишување ученици во прва година во средните училишта за наредната учебна година, како и за програмата за реализација на планираните екскурзии за средношколците. Исто така, без поголема расправа помина утврдувањето на вредноста на бодот за пресметка на платите за вработените во детската градинка Павлина Велјанова и во комуналното предпријатие Водовод. Првата подолга дискусија се разви за информациите во врска со чистењето на речните корите и на каналите за наводнување и одводнување, како и за квалитетот на водата за пиење од градскиот водовод и од другите водоснабдителни системи. Само со гласење пак поминаа информациите за активностите на Сдруженијата за лица со хендикеп и за пошумувањето и заштитата од ерозија. Членовите на Советот на Општина Кочани донесоа и одлука за проширување на буџетот на Општината за 2020 година, како и за предлогот за намалување на висината на надоместокот за комунали и за утврдување на просечните цени на градежното и земеделското земиште. Вниманието на советниците го задржа носењето одлука за давање согласност за снимање на седниците на комисиите и на Советот, како и пренесување преку интернет. Беше речено дека е побарано мислење од Дирекцијата за заштита на личните податоци, од каде е добиен одговор оти е потребна ваква согласност од Советот. Благодарение на брзото и ефикасно работење, 35-тата седница заврши во период од 2 часа, а поради службеното отсутство на градоначалникот, поставените советнички прашања до него ќе бидат писмено одговорени.